Легендарниот фудбалер Драгослав Шекуларац се наоѓа во критична состојба и итно бил опериран, при што му биле вградени два стента на срцето. Во моментот тој се наоѓа во сериозна здравствена состојба, јавуваат српските медиуми. Инаку популарниот Шекуларац е роден во Штип 1937 година и важи за еден од најголемите фудбалери на југословенскиот фудбал. Во својата кариера одиграл 470 натпревари за Црвена ѕвезда и 41 натпревар за селекцијата на Југославија. ФФМ ги одреди стадионите на кои ќе се играат бараш средбите за пополнување на Втората македонска фудбалска лига. Па така, утре со почеток во 16 часот на Градски во Штип ќе се одигра натпреварот Победа јуниор Влазрими Кичево, додека во Кочани исто така со почеток од 16 часот ќе се одигра натпреварот Кожув Гевгелија, Миравци Гоблен од Куманово. Утре на градскиот плоштад во Прилеп, штипјанецот Севен Дурмишев, кој е член на боксерскиот клуб Пинк Пантер, ќе го имат својот дебитантски настап на професионалниот ринг против јапонецот Дајсуке Ямада. Во недела во Скопје ќе се одржи меѓународниот турнир во борење Македонски бисер. Балканец ќе го претставуваат Митров Дејан во категорија до 66 килограми и Данов Бобан во категорија до 125 килограми. Покрај Македонија, на овој турнир учество ќе земат и борачи од Бугарија, Албанија, Косово и Грција. Во недела со почеток од 17 часот се играат куп натпреварите. Брегалница Голак, Слога 1934, Чердаклија 2012, Каменица САСА, додека слободни се екипите на Беласица и Работник Џумајлија.